Ова го има организирано председателот Никола, Миле и другиот Никола и јас, ако што гледате, овие се коли од цела Македонија дојдени овде. Шо мислите за шо? Ништо. Катастрофа. Оре шо гледате колите, се е направено до максимум. Ако шо гледат, има Golf, Honda, Mitsubishi, све. Е, ајде шо. Да ви прославам со председателот Никола. Дојде Никола. Здраво на сите, добро дојдовте на Tuning Show 2010. Значи, најако Tuning Show во Македонија, традиционално ќе се изведува секоја година на ова место, првата недела од мај. Имаме тюнери во Tuning Show и во Tuning Клубот на www.tuning.mk во цела Македонија, ова е клуб на цела Македонија и денес ја избираме колата што ќе не представува во цел свет. Значи, ваше, на сите гости и на сите тюнери е да гласате и да избереме колата што ќе не представува надвор. Значи, од овој избор што го имате тука. Тие што се пријавени и тие што доброволец сака да се пријават, може слободно да дојат тука. Значи, уште еднаш, благодариме на сите што дојдовте. Поминете си прекрасно, продолжуваме со журка до натаму. Поздрав! Мирдита да ми се ердат на Tuning Show, ти ми е да лие. Фалим да ви шоу. Not a China man, cause I ain't from China, man. Шта ама се? Каде не ваш пријат? Ајде да пијат, да се цвам да ја оплаја.